Штипската библиотека Светскиот ден на книгата ќе го одбележи со низа настани во текот на целата недела. Прва е стрип изложбата која ќе биде отворена утре, а е во организација со Општина Штип и Белгиската амбасада. На оваа изложба се представени 40 дела од стрип авторот Марк Слин, така што изложбата ќе биде тука во текот на наредните денови. Сите љубители на стрипот, на уметноста, можат да ја посетат. Поради тоа што джез музиката е еден од линковите што ги спојува Македонија и Белгија, на истиот настан при отворањето на изложбата ќе биде интерпретирана и музика во изведба на познатите истакнати джез музичари Гоце Мицанов и Катерина Мицанова. Веќе наредниот ден во четврток во просториите на библиотеката ќе бидат представени Ѕвездите на светската книжевност. Станува збор за продажен сајм кој што е наречен како Соѕвездие, значи во текот на тие два дена на 21 и 22 април. Сите љубители на книгата ќе можат да ги посетат нашите простории и да си купат книги по поволни цени. Веќе во 12 часот по представувањето на Ѕвездите на светската книжевност ќе се случи поетски митинг во Домот на културата, исто така од страна на поетите и писателите од Друштвото на писателите. Одбележувањето ќе заврши во петок, кога на градскиот плоштад ќе се прослави 13 годишнината од постоењето на Инфобусот и ќе се промовираат две книги на роднокрајната авторка Гордана Коцева.